Од капка роса испарено, со цуд и мирис навезено и на дете подарено. Тоа перниче одвезди, нани, нани како звон. Ветре пролетно што езди и овце на царот сон. Древката е шумна вода, низ камчиња што се мазни. Едро е од седум рода и шепотот чудни скази. Нани, мило, нани, нани, светот има 8 страни, 4 од нив се светски, но 4 само детски. Тоа перниче од звезди, нани, нани како звон, нани, нани како звон. Ветре пролетно што езди и овце на царот сон. Нани, мило, нани, нани, светот има 8 страни, 4 од нив се светски, но 4 само детски. 4 од нив се светски, но 4 само детски. Милите близначиња на мама. Колку се убави, колку се сложни. Затоа мама им готви кашичка од печурки. Самата ги набра во шумата, густа. Пешакот оди право, а зема лево или десно. Ти ќе ми кажеш. А претопот треба да има чист простор и да не ги прескокнува фигурите. Кој си ти да ми измислуваш нови правила? Кој сум јас, а? Па јас сум постар од тебе цели 2,5 минути. И затоа треба секош и на секаде да ме слушаш. Разбра? Глава дрвена. Нема грешка, братче. Еден спрема еден. Мамо Буанита, калабурм се прави важен. 2 спрема еден. Леле, ама боли. Море, ама маваш дивја херен. Добро, јас имам идеја. Имам идеја како да се заштитам. Утре ќе си купам нова шапка и ќе се заштитам мојата глава. Шапка за главата, шапка за главата. А постои шапка за нозете? А зашто не си направиш сам шапка? Така е поевтино. Оре бе, глупчо еден. Сплети си шапка од трска. Летен модел. Како да не, тебе ќе те прашам. Кашичката е готова. Кој ќе ги измие садовите? Калабурм, затоа што е постар. Лакабурм, затоа што е помал. Тој, затоа што е лапач. Не, туку тој затоа што е мрзливец. Значи јас. Добро. Моето сетило за мирис ме донесе до вистинското место. Мама Буанита, најдобрата готвачка на светот. Вашите златни синови, Калабурм и Лакабурм, се навистина прекрасни. Благодарам. Навистина. Вашето месо мириса одовде до прашумата. Од прашумата до океанот,
од океанот до северниот пол. Не е печено месо, ами кашичка од печурки. Кашичка од печурки. Вашата кашичка од печурки мириса како печено месо од 5-годишен бивол. Ова е мојот прибор за јадење. Да. Вие нема да пробате? Итрец. Гладник. Соседот Чич денес ке руча кај нас. Не поканет, ами како? Има апетит целото котле да го смачка. Nani, bratčinci moje. Nani, a jaz ke te čuvam od osi, od komarci, od bombarčine. A може да те čuvam i od avioni, i od helikopter, i može da te čuvam i od vselinski brod. Jažence. Аха, јас сега ќе го измерам обемот на мојата глава. Така, и по таа мерка, утре или задутре, ќе сплетам најубавата шапка од трска. Како не сум забележал порано. Па Лакабурм има по-голема глава од мене. Сигурно и поумен. Ама додека тој спие, јас тајно ќе му земам мерка од неговата глава. Па така, носејќи ја мојата сплетена шапка, тоа значи дека јас ќе бидам попаметен и поумен од Лакабун. Чекај само уште да измерам од челото до темето. Колку моето? Од увото. Исто. Добро, така прецизно. Значи сега ми останува уште да ги соберам тршките и да ја направам шапката. Братче, Нани, братче, јас ке те вардам од змии, од гуштери, кронкондили, лавови и од еден слон. Слонот Параброд. Ама убаво именце му дадов, слонот Параброд. Се сетив. Точно знам каде се наоѓаат најубавите трчки. И сега одам да си направам една убава шапка. Среќна работа, брате Калабур. А кога ќе ја направиш шапката, сладко ќе те прашам. Кој ти дозволи да земаш мерка од мојата глава? Врати ми ја шапката. Само да ја пробам. Тебе ти беше клепната на душите, а мене ми е сосем точна. Со здравие да си ја носам. Јас ги плетев трските, шапката е моја. Зема мерка од мојата глава, мене ми припаѓа. Слушај, ај врати ми ја мене шапката, зашто таа е моја.
Абе, немој да тргаш така, ќе ја скиниш. Нека пресуди соседот Чич. Се запознат со проблемот и имам решение. Имам пресуда, реков. Реков или не реков? Речи. Да, реков. Штом реков, значи дека ќе ја објавам мојата пресуда. Решението е честно и лесно. А дали реков дека е праведно и мудро? Речи. Не реков. Не речи. Штом не реков, сега во моментов ќе објавам дека решението ќе ви го соопштам утре на полноќ околу пладне. Кога сонцето и месечината заедно ќе огреат и кога ќе заврне дожд од излупени сончогледови семки. До тогаш шапката ќе остане кај мене. Добро. Скар. Лутко. И нема да ти прозборам додека не признаеш дека шапката е моја. Лутко, не те признавам за брат, додека не се откажеш од шапката во моја полза. Цврц. Црц на квадрат. Не. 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 Деца мои, близначиња мои. Ова е четврто шамивче што го натопувам со врели солзи. Ве молам, смирете се. Помина цел месец, а вие не зборувате како туѓинци во иста куќа. До кога, мили мои? Шапката е моја и точка. Шапката е моја и извичник. Го чекам тој ден кога ќе осамне и кога сонцето и месечината заедно ќе светнат на небото, а добриот чесен Чич ќе пресуди. Калабурн, земи си ја шапката, твоја е. Ќе дојде ли тој ден кога ќе заврне дожд од излупени сончогледови семки? Тогаш мудриот Чич ќе реши и ќе објави сред село. Лакабурм, шапката е само твоја и вечно твоја. А ова е петото шамивче што го натопувам со жешки мајчини солзи. Сонце на небо што свети, ако можеш, брзо сплети на љубава нова шапка, да варди од зрак и капка. Чич на двајцата им вети, но Калабурм не се сети, но Лакабурм не се сети. Шапка кој од нив ќе земе, ова е баш итро време. Ниту еден, ниту друг, ќе ги вртам јас во круг. Па не ме касна мува, туку се сетив. Ете зошто ни се смее целото село. Чич не направи будали и ни ја грабна шапката за себе. А јас, будала, се скарав со единствениот брат.
Дали ќе ми прости Лакабур? Не ме касна комарес, туку се сетив. И птиците пеат подбивни песни за нас. И тресот чичне на самари обајцата. Без трошка труд си заработи убаво плетена шапка. Дали ќе сака Калабурм да ме прегрне братски? Брате, Брате! Чич е измамник и крадец. Како да го надмудриме? Ке сплетеме две нови шапки од трска. Едната за тебе, А втората за тебе. И пак ќе бидеме сложни браќа.